Еврокомесарот за преговори за проширување и соседска политика Јоханес Хан утре ќе ја посети Република Македонија. Во Скопје се предвидени средби со цел дискусија за организацијата на предвремените парламентарни избори во декември и имплементација на итните реформски приоритети. Информацијата ја потврди портпаролката на Европската комисија Маја Косијанчиќ. Ние можеме да потврдиме дека комесарот Хан ќе отпатува во Скопје во петок на 14 октомври. При оваа посета тој ќе се состане со претставниците на четирите најголеми политички партии во земјата, со специјалниот обвинител и со претставници на граѓанското општество. Обемот на мисијата ќе биде дискусии за состојбите во земјата, особено на организацијата на изборите во декември, како и спроведувањето на итните реформски приоритети, изјави Коцијанчиќ. Во неговата изјава пред посетата Јоханес Хан вели дека со нетрпение ја очекува посетата на Скопје. Договорот постигнат минатото лето од страна на сите политички партии за одредувањето на датум за избори во декември е добар чекор. Сепак ова е само почеток. Важно е да бидат исполнети условите за кредибилни избори на кои сите граѓани слободно ќе учествуваат. Ќе се сретнам со лидерите на главните политички партии, вклучувајќи ја и специјалната јавна обвинителка и претставници, на разговори за тоа како да се забрза спроведувањето на итните реформи за владеење на правото. Сето ова е од круцијално значење за земјата, да направи одржлив развој на нејзиниот пат кон Европската Унија. Исто така очекувам да слушнам од специјалната обвинителка за нејзината работа и за предизвиците со кои се соочува, изјави Хан.